Во населбата Калниште во Пробиштип денес е отворена нова градинка за целодневен престој на 40 деца. И конечно, после многу години, го добивме објектот Детелинка, кој што се наоѓа во населба Калниште. Сето тоа благодарение на слухот и разбирањето кој што го имавме од Министерството за труд и социјална политика и градоначалникот на општина Пробиштип. Значајниот момент беше потенциран и од градоначалникот Драган Анастасов. Горд сум како градоначалник што успеавме да изготвиме проект, да обезбедиме донација целосно од страна на Министерството за труд и социјала и населба Калниште да добие преадаптиран простор, односно нова детска градинка. Ова е од огромно значење, пред се за жителите од оваа населба, да нема да бидат изложени на трошок, да не брзаат на своите работни места да ги зимаат дечињата од друга населба, туку овде во својата населба да добијат детска градинка со сите стандарди, во преубави услови. Со отварањето на оваа градинка, Пробиштип полека, но сигурно го решава овој голем проблем кој сега значи подолга листа на чекање за згрижување на деца од предшколска возраст. Премногу сме среќни што конечно се отвори градинката и многу од голема помош е за сите родители од овој регион. Зошто? Па многу поблиску, инаку требаше со такси да се снаоѓаме некако до градот да одиме, да ги носиме децата, а сега е многу попрактично, да. Ма многу убава, убава работа, убава работа. За населбата одеј, далеко е до градот да идат. И за тој многу убава работа. Новоотворената градинка Детелинка е дел од детската градинка Гоце Делчев, која згрижува 425 деца. Инвестицијата е на Министерството за труд и социјална политика и изнесува 100.000 евра.